треба да се постапува. Јас ќе започнам со оваа табела која што реков. Имаат буквално направено табела каде колку Бугари има во светот. На прво место е нормално од Европа во Бугарија, каде што велат дека има 8000 Бугари. Тогаш. Тогаш, така, 8 милиони. И втората е Македонија. Во оваа официјална книга пишува дека во Македонија има 1 милион и 400 илјади Бугари. Официјална книга. Така. Како ќе го коментираме ова во светло на со договорот за добрососедство и дека сме две држави, два народа, како сме две држави, два народа, кои има милион и 400 Бугари кај нас, според бугарската наука и политика? Така, и политика, не се работи само за науката, затоа што бугарската наука секогаш оди напред пред политиката, односно го подготвува теренот, она што викаме да го научно фондирање на водењето на политиката, тие смета на бугарска држава, за да се оствари овој идеал кој што е бугарски овде преточен низ овие две книги, е практично не е нов, тој е од 1878, од Сан Стефанскиот договор па наваму.